Време е да се обединиме сите за заедничката цел која што имаме пред нас. Радовиш е град на сите граѓани. Секое место, секој граѓанин заслужува почит. Вие сте тие кои ќе одлучувате што е приоритет и кога тој приоритет треба да се гради. Ние ви нудиме конкретни проекти преку програмата која што ќе ја образложуваме во периодот кој што е пред нас. Почнуваме со капитални објекти. Објекти кои што веќе 30 години никој не ги почнал да ги гради во град Радовиш. Тоа во секојдневната комуникација со граѓаните го добивме како порака и ние го тоа претворивме во капитални објекти. Еден од капиталните објекти кој му е неопходен на Радовиш е новиот културно-деловен центар, кој во својата содржина ќе содржи подземни паркинзи за 200 возила на две нивоа, со деловни простори, канцеларии, угостителски објекти, простори каде што луѓето ќе можат да ги остваруваат своите потреби, како од културен, од деловен и од забавен карактер. Тоа е она што на Радовиш му фали со години, за кое што сите зборуваат, а никој не сакаше да почне да го работи. Тоа е капитален објект, за кој што сега коментарите на социјалните мрежи викат дека тоа е научна фантастика.